Министерството за труд и социална политика съобщува дека согласно со законот за празниците на Република Македонија, 28 јули 2014 година, понеделник, Рамазан Байрам, првиот ден на Рамазан Байрам е неработен ден за сите граѓани на Република Македонија. Истовремено Министерството за труд и социална политика на граѓаните од муслиманска вероисповед им го честита Рамазан Байрам.